Добър ден на сите и добре дойдовте во уште едно видео на каналот. Добре дойдовте во едно ново поглавие, во едно ново нешто кое што стварно долго време го чекав. Денеска правиме анбоксинг на мојата нова камера. Борах да изгасам климта, пошто ке дуе ке се слуша лошо, али се запалих, верувајте ми. Планирах да оставам ли многу ке дуе. Така да, дадем правиме анбоксинг на мојата нова камера, само што стигна. До сега снимав со оваа, знаете, Sony Alpha 5100, кој што реално многу голема работа ми заврши. Пола канал ми е со неја што се вике. Сега кои са мани на оваа камера? Прва работа што најмногу ме наврши околу оваа камера е тоа што на 10 минути загреве. Значи кога стиге 10 минути се гасе, после 10 минути секој следно снимање ти е 4 минути. Додека не оставиш минимум пола сат да се излада. Тоа е мана што никак не се решава. Втора работа, нели, DSLR, пошто сега не ми служи, ми служи, али за мојата работа не е толку практична. Тоа е втора мана. И трета, самата батерија едноставно веќе се истроши. Јесте се купува друга батерија, меѓутоа сметам оти многу повеќе и по-ке ми служи GoPro-то, фала Богу. И едноставно DSLR, не можеш да гледаш на глава, не можеш да гледаш на тело, а јас тоа работа ми многу са вале, многу истрошува, така да ваа оде во пензија. Мислам, јас пак ќе се снимам со неа, например, втор кадар. Али ја тргнувме таа на страна, задоволни сме од неа, ваден, а отвараме новата. Значи, знаете, оти пред некое време кладех стори на Инстаграм, понудете ми GoPro, се потрудам литературно да лафам, кој што сите ми пишете зборува и литература на ово. Знаете, оти ставив да ми понудувате GoPro, не можев да се одлучам дали да одам на GoPro, дали да одам на нешто DJI 8, тоест на DJI Action 5 или на нешто од DJI, меѓутоа од секој пат сум сакал GoPro да имам и затоа се одлучих едноставно ипак да одам на GoPro. Сега ќе видите која се работа за половна камера, многу малце користена, добијах понуда што не се одбијаве, замах ношто како ти леп да ќе сечам. Али можеме полека да отвориме. Дето поздрав голем до дето кој што ми ја продаде, пошто ја запакувал стварно добро, значи ја и секла дел. Значи прво го имаме маунтот за глава, во мислам за глава. Да, во е за глава маунтот, тук се закачаве. Прво го имаме тоа, второ го имаме во малечкото сталаче, што е со таков, со стабилизатор, значи многу добро, ја и го GoPro. Се гледаш што така се ја држиш и се снимиш, воа колку работа ќе ми врше, не сте свесни. Затоа што можеш и така да си ја оставиш и можеш додека работиме така едноставно си ја вршиш, се држиш и тоа е тоа. Го имаме самиот пълнач, значи во е пълнач T-Line кој се отваря и во него са пълнат. Значи има влез за 3 батерии да се пълнат, со камерите идат 2 батерии, во е самиот пълнач. Следно што имаме са вие лепенките за кациги, за следните мотовлогови, а пак уште додатоци пак за кацига и уште едно пак за кацига и тука е самата камера. Значи ја самата камера, гледајте колку е малецка, колку е интересна. Таа е таа. Значи се одлучих за GoPro. Ми испадна стварно добра понуда за оваа камера. Камерата е одлична, верувајте ми, квалитетот е врх. Многу работа ќе ми служе, многу ќе се користе, заради тоа што, како што кажах, за мој стил на видеа, GoPro-то е печено. Така да сега ќе го уклучиме прв пат и да видиме што ќе појаве. Значи ја се уклучи. Да, тук покажа колку батерија. Ја как изгледа, значи ја го одзади 30% батерија. Мислимо ти, да, insert SD карт, мемориска картичка нема, али сега ќе клајме. Исто така знаете, значи водоотпорна е, не треба ништо да ви кажувам, се веќе се знаете. Ек сега само да видам јас ваа как се отваря, не можам да сконтам как се отваря. Значи ипак бил од здоле нагоре, ја го отворих конечно. Сега вагиме од ваа, значи на ваа веќе знам. За ваа имам друга мемориска, не е страшно, ќе гладам, ја го мемориската. Как ќе се покаже, чек само да направя клец. Заклучи и сега да склопме само ја пушки, иначе ја го сталакчето во се диге со пушки и другата батерија се на оги тука е, сега случајно видех. Еве другата батерија, другата GoPro. Така да, само да ја запакуваме сега и ќе ја пробне. Луѓе, се тапирах цела, така да сега се префрлевме на неа да видиме как снима. Официјално првото видео со мојата нова камера GoPro Hero Black. Значи има многу опции, има да се наместе Ultra Widescreen, има да се наместе Widescreen, има да се наместе зумирано. Јас го кладех Ultra Wide, за да го има тоа фишај изглед, да изгледа што треба и така и ми треба на мене. Како што може да видам по неа квалитетот е врх, стварно, значи тоа што го очекував. Не смеам на наки многу да ви вртам, заради тоа што има некои проекти што уште не се излезени, што тек треба да ги гледате. Така што дечки, тоа е тоа. Се надевам ќе ви се ареса, поддржете го новиот квалитет на каналот. После 2 години скоро одлучих пак да инвестирам во опрема, пак да снимам, да се трудам, заради тоа што сватикот и вреде. Сега со вас одржина што ја правам и
со тоа как сега е YouTubeот. Така што тоа е тоа. Ја уште малце ќе ви снимам, ако има некој рам нек се јаве. Уште малце ќе ви снимам как изгледа се. Иначе во е ултра wide наместено. Исто така и на стори го поздравих, сакам да си го поздравам многу братот Попович, кој што сум веќе долго време соработник. Значи веќе сме скоро пола година соработници. Значи од скоро од самиот почеток. Јас му сум едитор, монтажер, дизајнер за тамнейлови, објавам видеа, значи кога он не може, например, јас ги објавам на каналот. Јас местом се, едноставно менаџером сум, така да сакам, значи можам поштено да кажам, не е еден од најпоштените, него најпоштен човек со кој сум соработувал. Могу сам да си го поздравам, респект огромен до него и поздрав, да не беше он, не имаше толку брзо и толку лесно да се инвестира во опремта. Така да, фала ви многу уште еднаш, фала му и на него, голем поздрав до него и респект. И тоа е тоа. Да продолжи соработката уште многу успешни проекти и уште многу успешни видеа. Да продолжиме дека што застанам. Еве логи како изгледа и wide, значи ова не е ултра wide, ова е само wide. Уште една битна информација што не ви ја споделив е дека од објавувањето на ово видео отворете во каналот, значи имаме нов брендинг. Поработев 2 вечери, сакав да излезе се комплетно како што треба, значи нема ChatGPT, нема AI, се е рачно со овие 2 раци правено, со овие кебаб и прсти, значи се е рачно правено. Имаме ново лого, нов банер и имаме нова дескрипција, односно опис на каналот, и од воа видео па надале почнуваме со ново поглавие. Видеа секоја недела во 12 и секој некогаш сабота и недела, некогаш само недела, зависи кога как ќе стигам. Али да, тоа исто как да ви го соопштам, многу битно. Задам ќе ви се допадне, пишете во коментари што мислите и за камерата, и за целокупното видео, и за новите лого, брендови, се. Тоа е тоа. Лајкнете уште еднаш, субскрајбнете се на каналот обавезно, кој не е, црвеното копче. Лајкнете го видеото, пишете во коментар што мислите. Се надевам од добар одбир направих на камера, а ние се гледаме во наредно видео, во некое од наредните видеа. Останете добри, останете поздравени, имајте убав ден, вечер, кога и да го гледате видеото. И тоа е тоа. Се гледаме. Многу ми е драго што ја купих, многу ми е драго што стигна конечно. И конечно ќе имаме нов изглед на видеото. Тоа е тоа. Поздрав!